Со спектаклот «Глумците пеат» во Центарот за култура започна 25-тото издание на Интернационалниот фестивал на монодрама. Истиот ке трае до 31 мај. Ова е фестивал на кој секоја тишина зборува многу и ја слави моќта на соло изразувањето. Оваа година фестивалот се одржува под мотото «Слободата живее тука» на сцените на Центарот за култура и на Народниот театар. На отварањето беа доделени посебни признанија на поддржувачите на фестивалот и предходните директори на Центарот за култура, кои дале значаен придонес во растот и развојот на Интернационалниот фестивал. Директорката Маја Антоновска-Илиевски додели посебна благодарница и за долгогодишната соработка и поддршка од Општина Битола. Градоначалникот на Општина Битола Тони Конјановски, заблагодарувајќи се за признанието, нагласи дека ова е дополнителен мотив за локалната самоуправа за понатамошна поддршка на културните настани и фестивали. Секој признание има посебна вредност, затоа што неговото значење секогаш е поврзано со посебна приказна, причина, која одбележува едно дело, настан или придонес кон создавањето нешто ново или обштествено добро. Сепак, вечерашнава плакета за мене и за колективот кој го представуваме има посебна вредност затоа што долгогодишната соработка и поддршка од Општина Битола за фестивалот на монодрамата резултира токму со еден 25-годишен јубилеј кој во себе ги собрал и успешно ги совладал сите предизвици, не запирајќи ја креативноста и уметничкиот раст, дури и во време на пандемиски вонредни состојби. Одбележувањето на четврт век од еден ваков интернационален фестивал и континуираната соработка со општината е голем доказ дека уметноста и културата во својот креативен достарел се доволно силни за да докажат дека живеат и растат на пиедесталот на кој се воздигнуваат вредностите. Затоа искрено сум благодарен за признанието, кој истовремено е и наш мотив како локална самоуправа да продолжиме да ги поддржуваме културните настани и вредности, фестивали кои јасно ги детектираат потребите на публиката и овозможуваат квалитетен културен раст на Битола, но и нејзина меѓународна промоција. Пред нас е едно ново издание на фестивалот на монодрамата, кое во следниве 7 дена низ извонредните наративи на учесниците од 9 земји со 10 монодрами, сигурен сум дека ќе го задржат вниманието на публиката, која повторно ќе биде потврда за импресивноста создадена од уметничката светлина на монодрамскиот тест, слободно пренесен на сцената преку мокната актерска игра. Токму најубавите и најуспешните достигнувања се случуваат кога луѓето, а посебно уметниците и актерите, се ослободени од сите стеки, неизвестности, предрасуди или други ограничувања. Како што и самото мото на фестивалот јасно кажува, од вечерва до 31 мај, слободата живее тука. Да уживаме во фестивалската програма, која годинава прави креативен спој на слободата, уметноста и творештвото. Слободно да сочуваме впечатоци за кои долго ќе раскажуваме. Нека ни е успешно 25-тото издание на Интернационалниот фестивал на монодрамата. Ви благодарам и живеете. Антоновска Илиевски рече дека Битола 7 денови ќе биде фестивалски град и публиката ќе може да погледне монодрами од 9 земји од светот. Стоеки пред новото јубилејно издание на фестивалот, не можам а да не чувствувам радост што овој фестивал напиша многу дефиниции во изминатите 25 години како треба да се организира фестивал, дури и кога се застанува пред најголемите предизвици. Ова е единствен фестивал во нашата држава, која ја слави монодрамата како исклучително тешка театарска форма и актерот како единка. И затоа многу размисли ми се родија, враќајќи ги последните неколку години наназад, а пред се тргнувајќи од актерот во мене. Кога пишувам, слободна сум. Кога инспирацијата ме води, слободна сум. Кога сонувам, слободна сум. Кога креирам, слободна сум. Кога оживувам лик на сцената, слободна сум. Кога танцувам, слободна сум. Кога мојата уметност говори гласно, слободна сум. Уметникот е благословен да игра вечна барканица, барајќи ја слободата во својата уметност. А таа, слободата живее тука, на сцената. Интернационалниот фестивал на монодрама Битола ја слави актерската слобода и креација 25 години. Ги отвора своите врати за уметниците од целиот свет и за актерите кои ја носат слободата на сцена и ја обојуваат со својот актерски сензибилитет.
Да се биде слободен, значи да се биде жив. Затоа, со мотото «Слободата живее тука», ќе го славиме ова јубилејно издание. Таа ги додели признанијата и на Љупка Коларова-Пајевич, Борис Чоревски, Ана Бегајовска, Зоран Димовски, Борче Димитровски, Петар Мирчевски, Нина Мазур, Иван Мирчик и Министерството за култура. Пред присутните се обрати и Љупка Пајевич, која пред 25 години даде иницијатива за создавање на фестивалот. Голема благодарност, ова за мене е повеќе од Оскар, затоа што сум давала многу награди на оваа сцена, но ја имам таа чест годинава Маја да ми ја додели мене. Затоа голема благодарност, па прошувавме 99 година, се надевавме, нескромно, можда се надевавме дека ќе биде фестивалот толку многу познат и дека ќе биде признаен во светот, но да бидам искрена до толкава мера не. Овие се луѓето, можда се модел кој го направија фестивалот да биде на ова ниво што е. Има многу други луѓе, има многу гости, затоа ќе разговараме во некои други прилики, во некои други фестивали, на некои други средби и така натаму. И уште еднаш да изразам до вас, публико, огромна благодарност за тоа што сте со нас 25 години на фестивалот на монодрама. И благодарам и честитам на сите. Специјално признание доби за Капелагонија, без чија поддршка невозможно беше да се реализира гостувањето на шоуто «Глумците пеат», со кое се отвори јубилејното издание на фестивалот. Шоуто беше представено за прв пат во Битола и ова е прв град во кој настапија, освен во Скопје. 40 извонредни и талентирани актери со биг бенд оркестар на сцената во живо ги пееа најголемите евровизиски хитови. Шоуто оваа година беше со тема «Што би било ако Македонија биде домакин на Евровизија» во 2134 година. Ова по 17 години возобновено шоу, чиј идеен творец е сега веќе покојниот актер Марин Бабич, ги оправда сите очекувања на публиката во Битола, која со големи аплаузи ги поздравуваше учесниците, кои ги играа улогите на домашни и странски пејачи. Режисер е Дејан Пројковски, диригент Љупчо Мирковски, кореограф Олга Панго. Фестивалот на монодрама во својата програма оваа година има две македонски представи, потоа представи од Нови Сад, Бугарија, Турција, Грција, Казахстан, Ерменија, Хрватска. Свеченото затварање на фестивалот е закажано за 31 мај после доделувањето на наградите со представата на Драмскиот театар од Скопје «Чудна случка на кучето во ноќта» во режија на Зоја Бузалкова.